Макуларната дегенерација е состојба која што го нарушува централниот вид, поточно ја засегнува точката за јасен вид, макула лутеа, што ја викаме ние, во филмот на задниот сегмент на окото. Обично се јавува после шестата декада од животот, меѓутоа сѐ почесто знае да се јави и кај работоспособното население во петата декада од животот, особено онаму кај што имаме позитивна фамилиарна анамнеза. Обично е многу незгодно почетокот на ова заболување, затоа што симптомите се непостојачки, значи благо намалување кое што кратко време трае, благо искривување на сликите кои што кратко време траат, понатаму се исправуваат, повремени црни точки во централниот вид и долг период перзистираат тие минимални симптоми, сѐ до напреднување на самата фаза на заболувањето, кога имаме веќе константно искривување на сликите, засегнување на централниот вид, појавување на црна магла или облак, како што го опишуваат пациентите, буквално во централниот вид. Она што е добра цел наша е тоа што имаме еден современ дијагностички пристап и еден современ третман на ова заболување кој што ни овозможува, поготово ако се фати во една рана фаза на ова заболување, комплет да го вратиме видот, па дури и кај напреднати случаеви да направиме една регресија на самото заболување. Затоа е битно, буквално сите пациенти, па дури и во петтата декада од животот, особено кај што имаат фамилиарна анамнеза, да се јават на овие дијагностички процедури и еден комплетен и стручен преглед офталмолошки.